А на семут му го пративме братот негов Салих, само Господ обожувајте го, а тие се поделија во две групи кои меѓусебно се препираа. О, народе мој, им говореше тој, зошто го барате злото пред доброто? Зошто не барате прошка од Господ за да ви се укаже милоста? Ние те сметаме тебе и тие што се со тебе за кобен предзнак. Рекоа тие, вашиот кобен предзнак е кај Господ, рече тој. Вие сте народ кој е ставен на искушение. Во градот имаше деветмина кои по земјата не ред, туку не ред правеа. Заколнете се во Господ, рекоа, дека во ноќта него и семејството негово ќе го убиеме, а тогаш на неговиот најблизок крвен сродник ќе му кажеме. Ние не присуствувавме на убиството на семејството негово, ние на вистина, вистина да ја говориме. И смислуваа сплетки, па и ние, но тие тоа не го чувствуваа. Па погледни каква беше последицата на сплеткарењето нивно. Ги уништивме сите, и нив, и народот нивен. Ете ги куките нивни, пусти се поради неправдата која правеа, тоа е навистина поука за народот кој знае. И ги спасивме тие што веруваа и кои од Господ се плашеа и од гревовите се чуваа. И Лот го пративме, кога му рече на народот свој, зошто правите разврат јавно едни пред други? Зарем навистина со страст им приоѓате на мажите, наместо на жените, вие сте навистина народ кој не знае. А одговорот на народот негов гласеше, избркајте го семејството на Лот од вашиот град. Тие се чисти и невини луѓе. И ние го спасивме него и семејството негово, сите, освен сопругата негова. Ние одредивме таа да остане со тие кои казна да ќе искусат. И пуштивме врз нив камен дожд, а страшен ли дожд за тие што беа предупредени? Кажи, благодарност му прибега на Господ и нека е мир на тробовите негови кои тој ги одбрал. Кој е подобар, Господ или тие кои нему му ги здружуваат? Тој кој небесата и земјата ги создаде и кој од небото ви спушта дожд, со чија помош ние даваме да позеленат градините прекрасни. Невозможно е вие да направите да израснат дрвјата нивни, зарем покрај Господ постои друг Бог? Не постои, но тие се народ кој други со него изедначуваат. Тој кој земјата за живелиште ја направи и низ неа реки спроведе и на неа стабилни планини постави и две мориња прегради. Зарем покрај Господ постои друг Бог? Не постои, туку повеќето од нив не знаат. Тој кој на човекот кој е во неволја, кога ќе му се обрати, му се одзива. И кој злото го странува и кој на земјата едни со други ве сменува. Зарем покрај Господ постои друг Бог? Колку малку размислувате? Тој кој во темнините на копното и на морето патот ви го покажува, и кој ветровите како радосна вест пред милоса своја ги испраќа, зарем покрај Господ постои друг Бог? Господ е високо на тие кои му ги здружуваат, тој кој од ништо создава се, кој тоа повторно ќе го направи, и кој снабдувањето од небо и од земјата ви го дава, зарем покрај Господ постои друг Бог? Кажи, докажете ако ја зборувате вистината, кажи, никој освен Господ, ни на небото, ни на земјата, не го знае гајбот. И тие не знаат кога ќе бидат оживеани. Зарем тие за оној свет знаат нешто? Ништо. Тие се сомневаат во него, тие се слепи спрема него. Неверниците велат, зарем кога ќе станеме земја и ние и предците наши на висино живеани ќе бидиме? Ова уште одамна ни се ветува и нам и на предците наши, а ова е само измислици. А ова се само измислици на древните народи. Кажи, патувајте по светот и видете како завршиле злосторниците. И не тагове поради нив, и нека не ти биде тешко во душата поради сплетките нивни. Кога веќе еднаш ќе се оствари тоа ветување, ако вистината говорите, прашуваат тие. Кажи, сигурно ќе ве стигне нешто од тоа што го избрзувате, а Господарот твој е неизмерно добар кон луѓето, но повеќето од нив не се благодарни. Господарот твој добро го знае тоа што градите нивни го кријат и тоа што јавно го изнесуваат. Нема ништо скриено ни на небото, ни на земјата, а да не е во книгата јасна. Овој кура на синовите Израелови најмногу им кажува за тоа за што не се согласуваат, и тоа е навистина упатство и милост на верниците. Господарот твој по правдата своја ќе им пресуди, тоа е силниот и се знајниот. Затоа потпри се на Господ, затоа што ти навистина ја следиш јасната вистина. Ти не можеш, Мухамеде, мртвите да ги повикаш, ни глувите да ги довикуваш, кога со грбовите ќе се завртат. Ниту можеш слепито заблудата нивна да ги одвратиш. Можеш само да ги повикаш тие кои во зборовите наши веруваат. Тие се предани. И кога ќе дојде времето тие да бидат казнети, ние ќе направиме од земјата да излезе едно животно кое ќе им каже дека луѓето во доказите наши не биле уверени. А на денот кога секој народ ќе собереме куп од тие што доказите наши ги негираа, тие ќе бидат собирани, па приведувани.
И кога ќе дојдат, тој ќе запраша: дали вие доказите мои ги негиравте, не размислувајки за нив, или што правевте? И нив ќе ги стигне казна за тоа што беа насилници, па нема да можат ни збор да изустат. Зарем не видоа дека ноќта ја направивме за воне да одморат, а денот видлив? Тоа се навистина докази за народот кој верува. А на денот кога во рогот ќе се дувне, па смртно ќе се преплашат и тие на небесата и тие на земјата, освен тие кои Господ ќе ги поштеди, сите понизно ќе ми дојдат. Ти ги гледаш планините и мислиш дека се неподвижни, а тие се движат како што се движат облаците. Тоа е дело на Господ, кој се совршено создал, тој навистина го знае тоа што го правите. Тие што ќе направат добро дело, ќе добијат голема награда за него и од стравот на судниот ден ќе бидат поштедени. А тие што ќе направат зло, во огнот на глава ќе бидат турнати. Јас примив заповед да го обожувам само Господарот на овој град, кој тој го направи свет, а се му припаѓа нему. И наредено ми е да му бидам послушен. И Куранот да го кажувам: тој што ќе оди по вистинскиот пат, на вистинскиот пат е за свое добро. А на тој што е во заблуда, ти кажи му: јас само опоменувам. И кажи Мухамеде: благодарност му припаѓа само на Господ. Тој знаците свои ќе ви ги покажи, па вие ќе ги познаете. А Господарот твој не е немарен кон тоа што го правите.